Домаќин на натпреварот во трактори. Значи, нешто повеќе за овој натпревар, како сте задоволни од она што досега се одвива тука? Па вака, овој натпревар се случува секоја година. Ние сме трет пат домаќини на овој натпревар. Сега за сега, како што се надевам, и времето така ни служи, сум задоволна од почетокот. Еве, сите дисциплини почнаа. Ова за вешто возење малку задоцни, но се оправаат и мислам дека сѐ ќе тече во ред. А колку ученици има, колку училишта настапуваат овде? Денеска се присутни 10 училишта, значи од сите училишта во Република Македонија што имаат земјоделско-ветеринарна струка, а вкупно околу 140 ученика, затоа што имаме шест дисциплини и плус едната што е за женски, вешто возење на трактор во женска екипа. Значи, имаме по 14 ученици од секое училиште, а најважни дисциплини, да речем, во овој натпревар се вешто возење и орање со трактор. Освен овие дисциплини имаме и органско производство, па имаме препознавање на плевели семиња, имаме препознавање на коски органи и толку, и калемија. Да се сетам колку беа. Има ли заинтересираност од младите за учење на овие струки, особено еве кај женските? Па добро, во однос на претходните години, ако правиме споредување, ама мислам на претходни и многу поодамна, е опаднат бројот на ученици, но во последните години, некаде 5-6 години последни, се држи таа бројка на заинтересирани ученици. Не е тоа само толку до незаинтересираност, колку што е паднат воопшто наталитетот на учениците, но ние сме задоволни. Таа бројка ја одржуваме, која што е потребно да функционира училиштето, а тоа е некаде околу 130 ученика во упис на прва година. Благодарам на вас.